Од понеделникот во четири угостителски објекти во централното градско подрачје се делат бесплатни оброци за лицата кои не можат да си ги дозволат. Акцијата е дел од хуманитарен проект „И ти заслужуваш оброк“ на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ од Тетово. Целта на хуманитарниот проект е да се подигне свеста кај граѓаните со проблемот на недостаток на храна во нашиот град, кој се соочуваат многу млади, како и да се креира можност редовно да се донира храна. Да бидеме хумани, да подариме насмевка, да им ги стоплиме срцата, барем еден миг да почувствуваат љубов. До петок, до кога трае хуманитарниот проект, сите заинтересирани лица бесплатни оброци можат да добијат во Пицерија Грин, сендвичара Бургер Хаус, Пицерија Форум и ресторан Ангел во Тетово. Сите кои не можат да си дозволат еден оброк, слободно можат да се упатат во сендвичарите и пицериите и да си побараат оброк од 12 до 16 часот.